Во населбата Ново Лисиче во општина Аеродром денеска почнаа градежни работи за ИПА 2 проектот, подобрување на инфраструктурата за собирање на отпадните води во град Скопје. Со изградбата на колекторите на левиот и десниот брег на реката Вардар, градот Скопје успешно ќе ги собира урбаните отпадни води, со што санитарно-хигиенските услови во централното градско подрачје ќе бидат значително подобрени. Изградбата на овој колекторски систем е предуслов за изградба на главната пречистителна станица за отпадни води во градот Скопје, чија градба ќе започне во 2020 година. Проектниот договор предвидува изградба на колектор на десниот брег на реката Вардар во должина од 3,4 километри, и тоа од булевар Србија до железничкиот мост, при што во него ќе се слеваат отпадните води од постојната пумпна станица Горно Лисиче. Потоа изградба на колектор на левиот брег на реката Вардар во должина од 4,5 километри, од точката на моменталното празнење на постојната канализациска мрежа до железничката пруга и изградба на колектор од пумпната станица Макошпет до поврзувањето со новиот главен колектор на левиот брег на реката Вардар. Со реализација на овој проект ќе се овозможи реката да биде заштитена од загадувањето со затварање на неколку испусти на отпадни води кои што во моментот директно се влеваат во нашата река. Граѓаните на нашиот град по завршувањето на изградбата конечно ќе добијат пречистителна станица во согласност со европските директиви, а воедно и контрола и третман на водата која што се испушта во реката Вардар. Целта на проектот е намалување на ризиците од загадување и подобрување на целокупната животна средина и чистотата во нашиот град.